Лицата фантоми кои не се регистрирани никаде ќе бидат евидентирани во посебен регистар и ќе ги уживаат сите права како граѓани на земјава. Ова ќе биде овозможено преку предлог Законот за неидентификувани лица во матичната книга, кој доби зелено светло од Собраниска комисија за европски прашања. Невладините организации оценуваат дека бројот на невидливи лица е многу поголем, достигнувајќи и до 1500. Овој закон е наменен за лица кои се неидентификувани во матичната книга, кои се наоѓаат врз основа на јавен повик. 700 лица се регистрирани во посебен електронски регистар и овој закон им дава 4 права: право на образование, вработување, право на социјална заштита и здравствена заштита, велат од Министерството за труд и социјална политика.